Почитувани сограѓани, почитувано моје Сакано Куманово, една голема благодарност до сите вас што имавте сенс да ја препознаете вистинската вредност која се нудеше на овие локални избори за местото градоначалник. Една голема благодарност што имавте сенс да ги цените сите мои 28 години што ги имам дадено за вас како доктор во овој град. Голема благодарност и до оние кои се мислеа, меѓутоа кои ќе сватат дека во вториот круг треба да ни дадат уште поголема подршка за да ја потврдат првата промена и првото дело што се случи во Куманово. Благодарам, очекувам дека во наредниот круг Куманово ќе застане на наша страна за да направиме заедно со сите вас едно подобро Куманово, едно поубаво Куманово, Куманово со кое ќе се гордееме сите. Благодарам.